По речиси 8 часа од почетокот на гласањето, прилепчани достоинствено и демократски продолжуваат да го даваат својот глас за еден од деветте кандидати за градоначалник и за една од 10-те советнички листи, а кои според нив се најблиску до нивните очекувања за поразвиен Прилеп. Излезноста до 13 часот е 21,7%, со тенденција за зголемен интензитет во попладневните часови. Од Општинската изборна комисија велат дека досега не се евидентирани никакви нарушувања на изборниот процес. Споредено со претходните избори, велат, и овие локални избори се одвиваат речиси со еднакво гласачко темпо. Гласањето се одвива нормално, без никакви проблеми. Излезеноста во моментов е околу 10%. На ова избирачко место се регистрирани 770 гласачи, така да верувам дека цел ден ќе помине во ова мирна, демократска атмосфера, каде што луѓето можат да си го дадат својот глас за кандидатите за кои што одлучиле. Да, излезеноста е иста, значи, очекуваме, значи, да биде поинтензивно во следниот период и дека ќе биде задоволителна излезеноста и дека овие избори ќе бидат успешни. Граѓаните пак со силни очекувања од новата локална гарнитура која што треба да дојде на власт. Велат, Прилеп е убав, ама во него имало уште многу посветена работа, доколку сакаме градот да ни блесне во сиот свој полн сјај. Што очекувате од новата локална власт, од градоначалникот, од советот? Да бидат подобри. Во која смисла? Во секоја. Што да очекувам? Нека продолжат да работат како што работат, да се гради и да има работа за сите. Па промени во општината, обнова, мислам дека ќе тргни понапред. Сега треба инфраструктурата да се измени, стопанството да се клај рака. Би било, ама тешко. Зошто? Е, сега зошто? Се гледа сите за џеб. Колку за потсетување, во општина Прилеп право на глас имаат 62.053 граѓани, што споредено со изборите од 2021 година, избирачкиот список е намален за 2510 гласови. Тогаш прилепчани гласале за пет кандидати за градоначалник и за осум советнички листи.